Стравувањата на водокорисниците за претстојната наводнителна сезона сами по себе се аларм правовремено да се превземат соодветни мерки за превентивно дејствување, за да не се случат производствени катастрофи од помали или поголеми размери. Тој страв произлегува од преполовените резерви на вода во акумулациите, слабиот доток од реките и најавите на прогнозерите за подолг сушен период. Ако и третиот услов се оствари, тогаш сосема известно е дека одговорните за стопанисување со водите и наводнувањето ќе мора да направат стратегија за промена на сеидбениот план со значително намалување на површините со ориз како најголем потрошувач на вода. Проблемот е што сето тоа мора да се реализира брзо, бидејќи секое чекање создава непотребни трошоци. Земјоделците веќе го започнаа орањето на нивите, некои договараат или купуваат семенски материјал и вештачки ѓубрива, за што се издвојуваат значајни средства. Во најголемата брана Калиманци на 30-тина дена пред стартот на наводнителната сезона се акумулирани околу 60 милиони кубици вода, што е половина од капацитетот. Полупразна е и браната Ратево. Акумулациите бавно се полнат, бидејќи дотокот од реките е подпросечниот за овој период од годината. Во Брегалница течат само 3 кубни метри вода во секунда, во другите реки значително помалку. Токму поради ваквите состојби, покрај другите мерки, се чини неопходно е да се создадат услови за што е можно порана сеидба која би ги искористила протечните води, а притоа да се сочуваат што поголеми количини за во акумулациите. Бидејќи доколку на време не се интервенира соодветно, можат да се случат отимања околу водата карактеристични за сушните години, но и земјоделците да претрпат огромни штети.